Не ги прекинаа договорите пред се со анекс договор, пред да го видиме првичниот договор, спремни договорите да се подпишиме до 25.12. дека анексо се состои во тоа што ќе ги покрија трошоците за тоа што седиме дома, за финансиско оправдување на трошоците за тој период што седиме дома. И после тој договор, анекс кој го подпишавме, не повика на уште еден состанок кој ни поделија спремни откази. Незадоволството, како што гледате, го изјавуваме тука пред сите, ако може нешто да се реши статусо наш. За ги упаќат овие барања? До надлежните во Гентерм и до општината тука. Чекаме да видиме после празниците како ќе ни се реши статусот. Ако некако ни се реши статусот, што многу позитивни очекувања немаме, тоа е тоа. На старата работа, дали ќе не вратат или не, тешко. Пред да замениме во Украина, ни беа ветувани стална работа, дека кога ќе се вратиме во октомври, ноември, ќе почне фабриката со работа и дека веднаш ќе бедеме повикани. Ние бевме брачен пар, јас и мојот сопруг, и сега двајцата останавме без работа пред новогодишно. Значи, треба да се проба да се реши нашиот статус, ако ништо друго да ни дадат некој краен рок до кога ќе бидеме повикани.